Брегалници работнички прикажаа одлична игра. Работнички беше многу подобар противник во првото полувреме. Во второто штипјани има иницијативата. Во 50-та минута судијата Александар Ставрев, кој судеше одлично, му покажа втор жолт картон на гостинскиот фудбалер. Во 75-та минута на Дмитров беше направен и прекршок во кој беше постигнат и првиот гол. Слободниот удар го изведе Горан Здравков, кој одлично нафрли пред голот на гостите. Непресемен беше Марковски, кој со глава од 5-6 метри упати топката во небранетата мрежа. И кога сите очекуваа победа на Брегалница, Бажи Илиевски во 81-та минута успеа да го круни со слободниот удар, што го изведе Тодоровски со гол и го постави конечниот резултат Брегалница работнички 1-1. Женски фудбал со машки назнаки. Надпреварот во Илинден Скопје помеѓу Илинден и Иднина СО Доризари не го доживеа својот крај. Откако на една од домашните фудбалерки беше покажан црвен картон, таа се нафрли на судијата и во без ги скина картоните на судијата, што значише крај на надпреварот. Иднина С со службен резултат од 3-0 ќе го добија надпревар. Женскиот фудбалски клуб Кочани победи против екипата на Тиверија со 3-0. Домакинките победата ја посакуваа повеќе благодарение на неа направи уште еден исчекор кон шампионската титула. Пингпонгарите на Гоце Делчев викендот прокнижија два порази. Првиот во саботата против лидерот Младост од Прилеп, надпреварот го загубија со 0-5 и вчера во градското дерби против екипата НФА Шампиони загубија со 2:5. Единствена светла точка во градското дерби беше Петар Костовски, кој ги донесе двата поени за екипата на Универзитетот Гоце Делчев. Екипата на ЕФА Шампиони беше помотивирана и сосема заслужено славеше во градското дерби од македонскиот пингпонгарски шампионат. Во Суперлигата на Македонија ракометарите на Текстилица со влада екипата на Охрид, директниот конкурент за обстанок со 27-26 голови. Штипени во финишот успеа да постигна значајна победа и да го подобрат пасманот на табелата. Во Прилеп се одржа државното првенство за борење во кадети, учествуваа 72 борачи од 8 екипи. Во екипна конкуренција првото место го освои екипата на Балканец со 38 бодови пред Лирија 36 и Тефејус 21. Од екипата на Балканец првото место го освои Мики Николов во категоријата до 85 килограми, а втори места Горан Михайлов, Серхан Шахиров, Васе Спасов и Методи Петров. Лидерот на табелата во второлигашката кошаркарска конкуренција, екипата на Гоце Делчев, не дозволи никакво изненадување во штип, обидувајќи екипата на Ангели од Скопје со 115:43 кошеви. Штипјани го задржаа првото место на табелата во втората лига и се на најдобар пат во новата сезона да бидат членови на елитното друштво.